36-годишна жена од Виница пријавила дека на почетокот на јули 2024-та СН, собственичка на куќа во Виница, во која престојувала под кирија, ја принудила да подигне брз кредит, пошто со закана и ги одзела парите и ја избркала од домот. За настанот е известен јавен обвинител и се преземаат мерки за негово целосно расчистување.